Македонскиот одбојкарски шампион Штип Угода официјално го пријави своето учество во новото издание на ЦЕФ Лигата на шампиони, со што клубот за прв пат во својата историја ќе настапи во најелитното европско клубско натпреварување. Од клубот информира дека со голема возбуда го очекуваат ждребот кој ќе се одржи на 15 јули во Луксембург, кога ќе го добијат својот прв противник на европската сцена. Настапот во Лигата на шампиони доаѓа како круна на најуспешната сезона во историјата на клубот. Штип Угода минатата сезона за прв пат стана шампион на Македонија, а со тоа ја комплетираше и двојната круна, откако го освои и националниот куп. Дополнително, Штипскиот клуб испиша историја со фактот што три сезони поред го освоија Купот на Македонија, потврдувајќи ја својата доминација на домашната сцена. Со освојувањето на двојната круна, Штип Угода стана и првиот спортски колектив од градот под Исарот кој успел да стигне до ваков подвиг, што претставува огромен успех за штипскиот и македонскиот спорт. Сега следува нов голем предизвик, настап во ЦЕФ Лигата на шампиони, каде Штип Угода ќе има можност достојно да ја претставува македонската одбојка меѓу европската елита. Клубот и неговите навивачи со нетрпение го очекуваат ждребот и историските натпревари кои претстојат.